Гласот на Америка на македонски. Преку една деценија вашиот прозорец кон САД. А сега, директно од студиото во Вашингтон. Добро вечер. Го гледате ТВ журналот News Flash на Гласот на Америка на македонски јазик. Јас сум Лилица Китановска. Додека цените на бензинот во САД се на рекордно високо ниво, председателот Обама вели нема магична формула за нивно симнување. Мериленд е на пат да стане осма држава во САД што ќе го легализира истополовиот брак. Ова се само некои од насловите за оваа емисија. Еве ги вестите. Бензинот е најскап месецов од било кој друг февруари и председателот Барак Обама вети дека ќе истражи секоја опција да помогне САД да станат помалку зависни од странска нафта. Зборувајќи во Мајами, тој ги критикуваше републиканските председателски кандидати за ветувања давани во кампањата дека драстично ќе ја намалат цената на нафтата. Тој проблем не може да се реши преку ноќ, дури ни за една година или за еден мандат, па дури и за една деценија, рече тој, и ги поттикна американските научници и инженери да бараат други решенија во други видови енергија. Американската сојузна држава Мериленд е чекор поблиску до легализирање на истополови бракови. Со тоа ќе се приклучи на државите Вашингтон, Конетикат, Ајова, Масачусетс, Њу Хемпшир, Вермонт и градот Вашингтон. Мерката мина во Сенатот на Мериленд, откако собранието денови пред тоа ја изгласа, а гувернерот Мартин О'Мали, демократ и спонзор на предлог законот, вети дека ќе го подпише со што ќе влезе во сила. Опонентите велат дека ќе соберат подписи за референдум, давајќи им шанса на гласачите да го дефинираат бракот во Мериленд. На времето, во првите борбени редови, сега без покрив на главата. Во продолжение ќе зборуваме за воените ветерани кои станале бездомници. Неколку јавни и приватни организации работат да променат оваа ситуација. Следниот извештај од Нью Йорк. Само во Нью Йорк има 2000 воени ветерани бездомници. Хуманитарната организација Спасувачка мисија на Нью Йорк нуди помош на кој срок. Финансиран од донација од граѓаните, незиниот објект од 100 легла секоја ноќ е исполнет до последното место. Повеќето кои доаѓаат се постари лица, самци со тешко минато. Некои од нив учествувале во војната во Виетнам, некои во Ирак и Афганистан. Меѓу нив и Валтер Хернандес, кој 24 години служил во американската армија. Тешко е да си бездомник. Секој ден мака мачиш да обезбедиш оброк, место за спиење. Се поголем број стануваат бездомници. Хернандес живее и се храни во спасувачката мисија додека бара постојан дом. Приватната групација Джерико обезбедува постојано живеалиште за бездомниците во Њујорк. Во оваа зграда има 56 станови за воените ветерани бездомници. Ветеранот од Ирачката војна, Лари Фаулер, говори со благодарност. Важно е да имаш своје катче, независно дали бараш работа, одиш на училиште, имаш семејство и пријатели. Метју Јуджин е член на градскиот совет на Њујорк. Неприфатливо е луѓе кои војувале за слободата и за нашиот начин на живење да имаат проблеми да најдат место на живење, кои ќе се вратат дома, да се прехранат, да добијат лекарска нега. Активистите за заштита на бездомниците велат дека воените ветерани се соочуваат со уникатни и долготрајни ризици и дека има итна потреба заедницата да им помогне. Во својата повеќе децениска кариера, Мерил Стрип освои 2 Оскари, а беше номинирана 17 пати. И покрај тоа што важи како најноминирана актерка во историјата на филмот, последен пат замена со Оскар во 1982-та. Престижните награди за годинава ќе бидат доделени во недела, а таа е номинирана за незината водечка улога како Маргарет Тачер во Железната леди. I have done battle. Every single day of my life, and many men have underestimated me before. Мерил Стрип никогаш не избегнувала контроверзни роли. Уште еднаш, како Маргарет Тачер, таа го покажа своето богато актерско педигре. Незините гестикулации, интонација и гласот го оживува ликот на поранешната британска премиерка. Успехот не е новина за неа. На 12 февруари ја доби наградата за најдобра актерка, БАФТА, британски еквивалент за Оскарите. На почетокот на декември во центарот Кенеди беше одликувана за награда за животно дело. Стрип првпат беше номинирана за улогата во култниот филм во 1978 Ловецот на елени, во кој ја игра Линда, жена од средната класа, на која војната во Виетнам оставила белег.
Оскар за најдобра споредна улога доби за филмот Крамер против Крамер. Ted, I'm leaving you. Ted. Keys. Here are my keys. Here's my American Express card. Here's my Bloomingdale's credit card. I'll have it back by 6. Oh, the truth. The truth. I don't even know what is the truth. А во 1982 престижната статуетка дојде во незини раце за улогата во Изборот на Софи, каде играше преживеана од Холокаустот. Jan, my little boy, was sent to the Kinderlager, which was the children's camp. And my little girl Eva was sent to crematorium too. We lived disconnected and apart from things. I had been making up stories. Незиниот емоционален, интелектуален распон и донесе улоги како баронницата во Надвор од Африка. Како жената змеј Миранда Пристли во комедијата Ѓаволот носи Прада. I asked for clean, athletic, smiling. She sent me dirty, tired and paunchy. And RSVP, yes. Од тука се трансформира во католичка калугерка во драмата Сомнеш. Потоа беше познатата готвачка на француската кујна Джулија Чајлд во Джулија и Джулија. You really like to do. Eat. And we are so good at it. Look at you. Незиното портретирање на Маргарет Тачер никого не изненади. И таа не потврли. Ја одигра поранешната британска премиерка силно, принципијално и непоколебливо, како што е Тачер, но и таа самата. Смртта на Витни Хјустон одново покрена дискусија во Соединетите Американски држави за предозирање со лекови што се земаат на рецепта. Гледајте во понеделник што велат официјалните лица од Американското здравство. Повеќе смртни случаи од предозирање со лекови на рецепта отколку од сообраќајни несреки во Соединетите Американски држави. Ја завршуваме неделава. Со News Flash ќе бидеме со вас повторно во понеделник. До тогаш на располагање ви е нашата веб страница glasnaamerika.com. Поздрав од мене, Лилица Китановска, и од целата редакција на Гласот на Америка на Македонски од Вашингтон. Пријатен викенд!